Благодарам, подпредседателе. Кратко, не планирав да се јавам за реплика. И кога зборував за преходната точка за амбиенталниот воздух, намерно не ги спомнав аферите со мазутот. Бидејќи не сакав да правиме политички поени, да правиме театар, а во законот тоа да го нема. Тоа е многу принципиелен став, барем така мислам за себе. Ама при пофалби на владата, кога ќе слушнам пратеник од власта, кој што ни кажува дека владата била толку многу, како се изразивте точно по кавадарачки некако беше, ама експедитивна и експресна во откривањето на наводни злосторници према животната средина и воздухот, наистина морам да земам реплика. Морам да земам реплика затоа што треба да заборавиме дека со години наназад овој народ бил труен од страна на мазут кој што бил од сомнително потекло. Треба да заборавиме дека најголемите корисници на тој мазут биле државните институции, болници, касарни, објекти од одбраната, објекти од разноразни други институции. И сега ние тоа треба да го заборавиме и ки се пратеник од власта, при тоа не обвинет од опозицијата, си ја ишка мувата на капати. Навистина, не го разбирам тоа. Не разбирам во кој контекст, наместо да молчите, како поддржувачи на оние кои што требало да се справат со нешто, не се справило, вие излегувате, ги правите херои, ничим изазвани, и сега како да не реагираме, почитуван колега? Инаку, за очекување беше како пратеник од опозицијата, јас да го зборам тоа за воздухот кога зборев преска. Така што, мислам дека во Македонија многу се измешани вредностите, многу се измешани да сега медиумите ќе ве пренесат дека многу владата се борела експедитивно на тоа, нашла 5 цистерни, ќе треба да заборавиме што се случувало и кој тоа го користел. Ќе обвинуваме приватни стопанственици, а при тоа нема да обвинуваме како дошле во Македонија со години назад тие мостри, а може би преходната вода, не знам, треба да се истражи. И оно што е клучно, господине Минов, мораме да престанеме во оваа држава да политички партии, медиуми и новинари вадат скандали. Скандалите мора да ги вадат тие што земаат плата да вадат скандали. Кај нас тие што земаат плата да вадат скандали молчат, скандалите ги вади јавноста, ги вадат политички партии, во случајов новинари, и вие како патерик излегувате и сега владата била многу. Така што, да, добро е решението, но ве молам во иднина да внимаваме како настапуваме од оваа говорница. Благодарам.